Ново изненадување. Иначе, ние со овој човек се познаваме, може некои 20 години, така беше? Да. Вие бевте на тезга и продававте книги. Да, да. И верувале или не, човекот се спрема за пензија. 64-ка наполнета. Да. За непун месец. Младолик. Може малско дете, бе? Драги Стојковски продолжува да раскажува. Па имам 25 години стаж у ФАС 11 октомври, каросерија, што ја викаме ние. Бранко шита за 1 200 000 марки. Пропадна, избрка 4000 работника и тоа е. И после тоа тезги, пазарче, книги. Кој како умее и знае. Немаше друго. Колку време ги помина ти, Драги, по тезгите? Па од 95-та, март, 1 март, кога не отпуштија, до прошла година. Издржа и студови, и сонциња, и дождови, се издржа. Абе, метален склоп јак. Тешко беше, Драги, тешко. Како не беше тешко? Ја гледам мои колеги се тресат вака, збрчкаени, окилјавени и се тресат, што е, ле, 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 ле. Абе, метален склоп и готово, биди храбар. На крај Драги ми вика: „Го знаеш ли најновиот виц?“ Му велам: „Не.“ И ете нови 30 секунди за Стојковски. Се сретнале бивши колеги на 80 години, Митре и Љутви. Се сеќава шо праиш, како праиш, шо, како пензиски, така. И Љутви го прашува Митре, вика: „Митре, како беше таа работа?“ „Е, како,“ вика, „само кожинката ми остана.“ „Е, бе, ќути, ти си добар, ја и тоа го немам.“